На неочекуваната посети и разговори со македонските политички лидери на екс-министерот за надворешни на Шведска Карл Билд биле разгледани неколку идеи за разврска на кризата, изјавуваат за нова високи избори кои инсистираат на анонимност. Билд официјално по средбата со лидерот на СДСМ Заев го соопшти неговиот став дека уставот е всушност одговор на сите решенија. Решението за излез од кризата е кај македонските партии, изјави председателот на ДУИ Али Ахмети по средбата со Карл Билд. На прашањето дали е предвидено одржување лидерска средба, Ахмети рече дека нема никакви најави за одржување средба во таков формат. Европската комисија денеска ја повика Турција да ги испита наводните нерегуларности на референдумот за уставните измени што се одржа во неделата со кои се зголеми овластувањата на председателот Реџеп Тајип Ердоган. Комисијата очекува истрага, а бара и национален консензус во однос на исходот.